Електрометалот денес со нов продажен салон во Штип. На површина од 300 метри квадратни, продажниот салон е четврти по ред во Македонија, а во Штип се наоѓа во населбата Осми ноември, на атрактивна локација и лесно достапна за граѓаните и купувачите. Маркетот нуди над 4000 производи за домаќинство, ентериер, професионален алат. Новите простории и понуди, кои се единствени во регионот, беа причина и за посета на генералниот менаџер. Оваа локација во Штип е една од поатрактивните во моментот, во централно градско подрачје, видлива за граѓаните, со пристап за возило до самиот објект и можност за утовар и истовар на робата, се разбира. Овде отвараме со преку 4000 артикли достапни за граѓаните. Претежно овој тип, новиот концепт на Електроелемент, ваков тип на продавници, подразбира првенствено поддршка на мајсторите и на инсталаторите, меѓутоа сите групи на мајстори и инсталатори, понатаму дополнување на роба за трговците, како и досега, градежните објекти, градежните фирми и секако крајните купувачи, крајните потрошувачи и ентузијасти кои знаат што им треба и имаат потреба од промена, санација на одреден дел или замена на одреден дел за дома. Сепак најважното за потрошувачите се цените и асортиманот. Друштвото Електроелемент од неодамна реши да го промени концептот во продажбата во насока на подобро изложување на своите производи поблиску до купувачите и секако со проширен асортиман. Да, цените се страшно атрактивни, достапни се за сите граѓани, има и евтини и скапи производи, има повеќе од 4000 артикли на располагање, така да има за секој џеп, може да дојдат, да проверат, да одберат и така натаму. Граѓаните задоволни од цените и понудите на Електрометал. Убаво е за градот, добро. Потребно беше една ваква продавница да има. И магазински простор и продавница, се заедно. Презадоволна, преубав е дуќанот, полн е со роба, има евтини цени, достапни за секој купувач и муштерија, тоест, значи, преубаво. Од денес, како и за време на новогодишните и божиќните празници, новата продавница на Електрометал со попуст до 15% на сите производи. А како што најави менаџментот на Електрометал, во иднина се предвидени да се отворат 18 специјализирани продавници, предвидени низ целата територија на државата.